Нема услови за попис на населението во скоро време. Конечно пребројување може да се очекува во 2020-та, односно 2021-та година, кога ќе прават и останатите земји во светот. Вака одговараат од Државниот завод за статистика на прашањето дали се подготвува терен за попис, како што најави пратеничката на Социјалдемократскиот сојуз Фросина Ременски. Заводот за статистика постојано се подготвува за попис, но досега од владата нема пристигнато никакво известување за редовниот попис кој треба да се одржи во 2020 или 2021 година, веќе имаме препораки и од Обединетите нации кои ги разгледуваме. Велат од Државниот завод за статистика. Оттаму порачаа дека реални подготовки ќе почнат да се прават само откако ќе се донесе закон за попис. Во владата пак нема таква најава. Владините коалициони партнери се во постојана координација во однос на плановите за спроведување попис на населението. Во моментот кога ќе има информација во владина процедура во врска со ова прашање, јавноста ќе биде навремено информирана. Велат од владата. За успешен попис пред се потребен е политички консензус и јасно утврдена методологија. Несогласувањата околу овие прашања беа едни од главните причини за промашениот попис од 2011 година. Целото фијаско тогаш заврши со оставки од Државната пописна комисија, а операцијата никогаш не беше продолжена. Од тогаш Македонија е единствената земја во Европа која не си го пребројила населението повеќе од 15 години.